Во текот на вчерашниот ден, во периодот од 12 часот до 15 часот, врз основа на утврдени приоритети за подобрување на јавната безбедност, особено помеѓу учениците во училиштата и во јавниот превоз, како и почитување и доследно спроведување на законите, полициски службеници од Бирото за јавна безбедност при Министерството за внатрешни работи спроведоа заедничка координирана акцијска контрола на целата територија на државата во која учествуваа сите сектори за внатрешни работи. При тоа биле исконтролирани 249 возила кои вршат јавен превоз на деца кон училиштата на 102 различни локации, при што биле констатирани 8 кривични дела по член 284А за вршење на јавен превоз без соодветна документација и 48 прекршоци, од кои 29 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, 16 од Законот за возила и 3 од Законот за заштита на населението од заразни болести и слично. Во станица за технички преглед биле упатени 41 возило, а од сообраќај биле исклучени 11 возила кои вршат јавен превоз поради техничка неисправност и други констатирани недоследности. За време на контролата, на подрачјата на сите сектори за внатрешни работи, биле легитимирани 277 полнолетни средношколци, а извршени се 2211 прегледи кај ученици во однос на почитување на Законот за оружјето, Законот за правда на детето и Кривичниот законник. По документирање на случаите, против сите одговорни лица кои сториле било каков прекршок или кривично дело, ќе биде поднесена соодветна прекршочна или кривична пријава.